директорот на водовод во Корча, Албанија, Васил Стерјовски и фолклорната група од Пустец до сите албански медиуми ќе поднесат кривични пријави за навреда. Според Стерјовски, кривичните пријави ќе бидат поднесени поради тоа што албанските медиуми, застанувајќи во одбрана на Сухена Ќарими Балиу, Македонците од Албанија ги нарекоа шпиони. Јас самиот се изненадив кога ги видов сите албански весници кои не обвинуваат, не само мене, туку целата фолклорна група која што настапуваме во фолклорниот фестивал во Измир 2010 во Турција, не обвинуваат дека сме кодуши и шпиони на Македонија, дека сме пошле цела група да ја кодошиме Сухена Ќерими Балиу, и исто јас спомнувам со име и со презиме. Најостро ја ги осудувам овие навреди кои се упатени од албанските медиуми и затоа ќе покренам и кривична пријава против албанските медиуми за ова. Исто така, ќе гледаме да во таа кривична пријава да реагираат и целата група, бидејќи се навредуваме не само како фолклорна група, туку како Македонци од Мала Преспа. Значи. Медиумите ги навредува Македонците од Пустец, обвинувајќи ги како кодоши и шпиони на Македонија, кои што се плеткаат во Македонија за да ги кодошат албанските кадри. Ова е, на жалост, сѐ уште албанското општество, значи, остави длабоки траги системот на Енвер Хоџа, кој секој неалбанец се етикетира како шпиун и соработник на некоја друга држава. Ние, како што кажав, ги осудуваме сите овие написи, исто така ќе реагираме и до меѓународната заедница во Албанија, бидејќи со тоа фактички не дискриминираат како малцинство, етикетирање како шпиони на друга држава. Ние сме лојални граѓани на Република Албанија и нашата лојалност ја покажуваме секојдневно. Албанските медиуми ја дезинформираат албанската јавност дека наводно Сухена Ќарими Балиу ја поздравила фолклорната група на албански јазик, но тоа не е така, вели Стерјовски. А не ја дава суштината што македонската фолклорна група се бунеше затоа што таа ги навреди Македонците, не на кој јазик му се обратила, туку затоа што ги навреди со зборовите: „Што барате вие тука во Турција, вие не претставувате културата на Албанија, вие сте Албанци, не сте Македонци, играте македонски ора.“ Значи, за тие навреди ние побаравме Министерството за надворешни работи да реагира и бараме јавно да ни се извини госпоѓата Сухена Керими. Исто така, општината Пустец поднесе барање до Министерството за надворешни работи на Македонија за расчистување на случајот со третиот секретар на македонската амбасада во Анкара, Турција, Сухена Ќарими Балиу.